Огромната политичка симпатија која си ужива кај некој, придонесува тие во целости безрезервно да му веруваат. Дури и тогаш, кога им прераскажувал како Бајден од него барал да го смени името, а тој, стамено и по цена на животот, одбил тоа да го стори. Му се дерал таму и му се заканувал. Сведоци има, цела делегација била таму. И му рекол, ако продолжиш да се инатиш, ке те сотрем, ке те убиеме и тебе, и жената, и децата. Груевски одговори. И ова е снимено. Ако е Божија воля. Тие со кои беа на истата страна во меѓувреме не само што почнаа да се крстат во новиот бог, туку својата класна. Неотворено ја озборуваат велики дека таа има проблеми без да потенцираат дека се во политички конфликт и диагностицираат невродегенеративно заболување. Она тврдење со цитат "ако е Божја промисла" е апсолутно неточна работа. Тоа у Белата куќа се нема така случајно. Не знам дали е во прашање некоја старечка болест, некоја Алцхаймер, нешто, не знам што е во прашање, дали е излапеност, не знам што е, меѓутоа така се нема случај. Ширењето гласини не е својствено само за опонентите, туку и за себе. Така расте рейтингот, а уште повеќе ако тие се преточат во акција која ќе предизвика општествена поларизација. Кога мене на професор по право еден селјак од Форино знае да ми каже дека е неуредно, тогаш сагате се лечески ќе го добиете ова и нема тука пардон. Проблем е што пак се појавуваат некои доволно информирани лица кои сметаат дека станува збор за сценарио, бидејќи зад сцената се одвива сосема друга приказна за која јавноста и не е запознаена. Заедно со Али Ахмети и Талат Џафери имаат пушено кури во собранието во канцеларијата на Џафери и тоа односот на Џафери било еве ние бевме марксисти ленинисти, вие сте тоа, ние го сакаме Че Гевара, сме биле ние и герилци, па еве дај да се обединиме дека има однос помеѓу нив. Тоа мене лично ми го потврдил Димитар Апасиев. Дека односот и покрај намерата да се представи како сериозно нарушен со тенденција да прерасне во насилен е симптоматичен, постојат и лични сведоштва, и тоа од прва рака. Блискост одела дотаму што си се прашувале како да си се тепаат. Крмов, ако Талат Џафери го вика вашиот лидер Апасиев Кастро, вас како ве нарекуваат? Ленин без бркуј, без брада или? Не, ме праша еднаш како на шала, ја му реков, може да бидам Раул Кастро, кому одговара. И на крајот, кога сосема очекувано некој од надвор ќе погледне на нас и ќе произведе заклучок за тоа на кое ниво е нашата политика и низините актери. Ringe Raja, došao čika paja. Ringe Raja, došao čika paja. За политиката која не ги надраснала пелените. Не е доволно само едно јајце да направи муч и сите деца да станат чуч. Со толку сматоци не бива ништо без чика паја и нова табла и јаја.